Успешно заокружен шестмесечниот проект за интеграција на лицата со попреченост на компанијата Мак Прогрес, како главен спонзор во соработка со дневните центри од Виница, Штип, Куманово и Струмица и општинските организации на Црвениот крст. Целта е подобрување на квалитетот на живот на лицата со посебни потреби. Во изминатиот период имавме низа активности кои што го оставија траен белег. Во овие шест месеци активности во вид на летен одмор, понатаму спортски активности, креативни активности, активности од културен карактер кои што беа проследени со многу патувања, многу дружења, развој на многу емоции, нови пријателства, нови другарства. И се надевам дека и наредната година ќе продолжиме со истото темпо, со тоа што ќе предвидиме еден голем заеднички проект кој што ќе се одвива наредната година и мислам дека ќе може да вклучиме повеќе дневни центри и тие да бидат дел од овој проект и да го видат и ги добијат бенефитите од она што Мак Прогрес оваа година го понуди за нас. Во сите активности како дел од проектот беа инволвирани околу 50 деца со посебни потреби од дневните центри од Виница, Штип, Куманово и Струмица, а вкупно околу 200 луѓе беа вклучени во проектот. Финансиската поддршка од бизнис секторот при вакви проекти е добредојдена. Знаеме дека центрите, дневните центри се под капата на министерство, меѓутоа тие не овозможуваат доволно дидактички средства, режиски трошоци, меѓутоа она што сакаме дополнително да го направиме, сите тие патувања, летни, зимни одмори, дел од децата се вклучени преку проектите на министерството, меѓутоа финансиската поддршка која што доаѓа од бизнис сектори, од компаниите е добредојдена и без нивна помош тешко да верувам дека ќе можеме да реализираме вакви поголеми проекти. Не, Мак Прогрес е прва компанија која што на еден малку поорганизиран начин и подолготраен процес, кој што траеше шест месеци, бидејќи вклучи Црвениот крст на Република Македонија преку нивните општински организации и шест месеци континуирано финансираше еден поголем проект. Подобрувањето на социјализацијата на децата и младите со посебни потреби е една од основните цели на проектот помеѓу Мак Прогрес и Црвениот крст во партнерство со центрите за социјална работа и дневните центри. Општествено одговорното работење на Мак Прогрес, кое се практикува како неделив дел од бизнис постоењето на компанијата, со овој и со многу други проекти придонесува за развој и благосостојба на луѓето во заедницата. Мак Прогрес не останува само давател на донација, туку и траен партнер на Црвениот крст во подобрување на социјализација на деца и млади со посебни потреби. Нам ни е особено драго за успешна реализација на овие активности во изминатиот шестмесечен период, кои што допринесоа за позитивни општествени промени. Покрај тоа, заедничка цел е подигнување на свеста кај јавноста за поддршка на лицата со посебни потреби, зајакнување на капацитетите на Црвениот крст и владините партнери за спроведување на заеднички иницијативи за поддршка на децата и младите со посебни потреби. Во проектот беа вклучени дневните центри од Виница, Штип, Куманово и Струмица. Беа имплементирани активности како креативни работилници, хуманитарни продажни изложби, организирање на рекреативни активности, едукации за децата, родителите и згрижувачите на децата, психолошка поддршка за деца и родители и многу други активности кои ги иницираат тимовите на локално ниво.